Изградбата на Штипската клиничка болница доби нова шанса и нов рок. Грчката компанија Интеракт, што го доби тендерот за нејзина изградба, вети дека конечно објектот ќе го заврши до година. Најавуваат интензивирање на работите. Овој пат компанијата ќе работи без подизведувач, откако лани го раскине договорот со Штипски бетон. Од градежната компанија велат дека грците договорот го раскинале еднострано и тие покренале постапка да се наплатат околу 2 милиони евра. Потврдуваат и дека во изминатиот период фирмата ја напуштиле стотина работници, од кои најголем дел заминале да работат за Интеракт. Грчката компанија ни должи за делот сработеното на објектот на клиничката болница. Се надеваме дека постапката во судот ќе заврши брзо и ќе ги добиеме тие пари. Нашите сметки се блокирани и 2 месеци доцниме со платите, но очекувам дека по разговорите со банките, сметката ќе ни биде деблокирана за да се посветиме на нови проекти. Ова е трето пролонгирање на рокот за изградба на Штипската клиничка болница, чија вкупна вредност е 30 милиони евра. Работите во изградбата неколку пати застанаа. Причина беа финансиските проблеми на бетон, иако оттаму велат дека вината за доцнењето не е само нивна, бидејќи имало проблеми и со надзорот и со одредени технички детали околу проектот. Објектот на новата клиничка болница првично требаше да биде завршен лани, а треба да значи по квалитетни здравствени услуги за над 200.000 пациенти.